Добар ден, добро дојдовте. Како сте? Добар ден. Новинарите. Навистина, од почетокот на мојот мандат се обидував да се отвориме максимално кон вас. Почетокот тешко беше малку, но многу сум среќен што успеавме да креираме една многу добра релација. И јас лично и кабинетот, мислам дека и собранието вкупно се обидуваме цело време да бидеме максимално отворени. Брифинзи, кои мислам дека дадоа друг призвук на контактите со собранието и со претседателот. Мислам дека беа доста корисни, се гледавме почесто, имавме повеќе можност да и за прашања. Начелото на транспарентност и комуникација со новинарите ќе остане на највисоко можно ниво. Тоа е моја аспирација и желба, принцип врз кој работам. Но тоа не може да биде така ако од другата страна, од ваша страна не може да има ваков пристап, за што сум искрено многу благодарен. Вашиот придонес и кон медиумската сфера и кон придонесот што го давате во општеството. Мислам дека ни фали една димензија во општеството што како дебата која не ја развиваме колку што треба, а тоа е улогата на медиумите во државата, во општеството. И таа медиумска едукација која треба да ја зголемиме во однос на севкупната политичка култура во државата, која за жал ни е на ниво кое е незадоволително според сите нас. Не случајно се наречени четврта власт. Не само можеме да кажеме дека се многу битни и влијателни, туку се четврта власт. Покрај законодавната, извршната и судската, оваа власт, ако не е на нивото кое што треба да биде, верувајте, јас сум убеден дека и другите три власти зависат од развојот. Ние или се развиваме заедно, или стагнираме заедно. Да биде повеќе и подобро разбрана и од сите граѓани, затоа што навистина без вас не може да се постигне транспарентноста, отчетноста што институциите треба да ја даваат пред граѓаните. Вие сте токму таа средина, тој простор, тоа прозорче помеѓу државата и граѓанинот, кој тој преку вас разбира што се случува со даноците што тој ги плаќа во државата во која е роден и живее и има државјанство. Sinqer keni si gazetarë, si media, kam respekt të veçantë për gazetarët, pavarësisht a jemi në njëjtën anë apo jo, besoj që keni kontribut të jashtëzakonshëm në punën për informim të qytetarëve. Ju dëshiroj shëndet, juve dhe familjeve tuaja dhe gjithë të mirë.